Над 250 возачи непрописно се паркирале, 175 возеле пребрзо. Казнети вкупно 674 возачи за само едно деноноќие. Во текот на вчерашните активности на полициските службеници во насока на засилените сообраќајни контроли за почитување на сообраќајните правила и прописи на патиштата низ државата, беа издадени 674 платни налози. Согласно актуелните статистички трендови по однос на сторените прекршоци, најбројни се прекршоците за непрописно паркирање, 252. Потоа прекршоците по основ на движење со брзина поголема од дозволената, 175, како и прекршоци по основ на возење без возачка дозвола, 41, стои во соопштението од полицијата. Изречени се седум мерки за возење под дејство на алкохол, 39 санкции за неносење сигурносен појас, две мерки за возачи на мотоцикл поради неносење заштитна кацига, 20 санкции за користење мобилен телефон при возење, исклучени од сообраќај биле 12 нерегистрирани возила. Сообраќајните контроли продолжуваат и во наредните денови, известуваат од Министерството за внатрешни работи. Оттаму апелираат до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел да се зголеми безбедноста во сообраќајот и заеднички да се придонесе за посигурни патишта.